Зошто личноста на Кирил Прличев би и била интересна на македонската јавност? Не само затоа што животот на Кирил Прличев бил целиот посветен на Македонија и на македонската кауза, не само затоа што 36 години од својот живот тој ги дал на македонската револуционерна организација, но и затоа што се работи за синот на таков великан каков што е Григор Прличев, авторот на поемата „Сердарот“. Кирил Прличев е роден на 1 март 1875 година во Охрид, во фамилијата на Григор Прличев и Анастасија Узунова. Таткото, Григор Прличев, се занимавал со учителска дејност од 1862 година. Учителствувал во Охрид, во Струга, во Габрово, во Битола, како и во Солунската машка гимназија. Мајката Анастасија Узунова е ќерка на Димитар Узунов, близок соработник на Григор Прличев. Димитар Узунов, исто како и Григор Прличев, некое време бил учител во Охрид, во Кукуш и во Струга, во Битола и во Куманово. Заедно со Димитар Македонски, тој во 1867 година издал Буквар за употреба во македонските училишта. Браќата на Анастасија Узунова, Христо, Андон и Ангел Узунови, се познати дејци на македонското револуционерно движење. Тоа значи дека Кирил Прличев пораснал во посебна средина. Григор Прличев имал голем придонес во градењето на личноста на синот, помагајќи во неговото образование и неговата книжевна дејност. На пример, под притисок на татко му, Кирил Прличев го научил грчкиот јазик. Кирил Прличев го доживувал својот татко како строг, но грижлив. Неговиот татко бил доволно стар кога се родил Кирил. Кирил беше палово дете, а таткото беше строг, но многу грижлив. И по тоа го памти Кирил Прличев. Во неговите спомени за татко му баш ги потенцира тие две особини, строгоста и грижливоста. Но и благодарноста на својот татко за тоа што неговиот татко инсистирал тој да го научи грчкиот јазик, кој во 1913 година фактички го спаси или го спаси неговиот живот. Тој го загубил татка си на 18-годишна возраст, пред матурирањето. Од спомените на Кирил Прличев за неговото детство следува дека тој бил палаво дете кое најмногу сакало игри со барут и битки со камења. Гимназистот Кирил Прличев учел во Солунската бугарска машка гимназија, имал потреба да го повтори третиот клас, не поради тоа што бил слаб ученик, но поради тоа што бил слаб физички. Проблемите со здравјето го следеле во текот на целиот живот и му пречеле. Мака мачел со математиката, но обожувал литература, историја и француски јазик. Получава образованието си в Солунската гимназия, която е университета на Македония. Всички известни учени, революционери, най-начетените хора в Македония, те завършват Солунската гимназия. Кирил Пърличев е един от тях. Той е и преподавател в Солунската гимназия, и ученик. И е ученик също и на баща си Григор. Като ученик и дете, той съвсем естествено е притежавал качества на човек, който е желал да опознае света. От малък, както баща си, е заучавал чужди езици, имам предвид и френски, и италиански, и немски, като турския и гръцкия не ги включвам, тъй като повечето от начетените хора в Македония задължително са трябвало да познават двата езика, за да имат общуване с турската управа. Во гимназијата Кирил Прличев со своите пријатели Страхил Дочков, Спас Шумков и Крум Спасов Прокопов создале просветен кружок во кој се занимавале со читање, коментирање и преведување на творби од руските писатели Лермонтов, Гоголь, Пушкин, Белински, Чернишевски и други. Така, под влијание на руската прогресивна литература се формирала свеста на револуционерот. Ниту фамилија, семејство немала таква улога во формирањето на личноста, колку имала литература, и тоа руска литература. Самиот Кирил Прличев признава дека сите неговите идеали беа формирани под влијание на Чернишевски и Тургенев. Таа идеализација на образ на револуционер завладе со умот на Кирил Перличев. Тој стана идеалист, романтик, кој би сакал да се посвети комплетно на револуционерната борба и славно да загине за своите идеали. Но имаше една околноста, тој немал здравје, беше слаб со здравје и затоа и неговиот татко беше толку грижлив, знаејќи дека неговото дете не е толку силно, болежливо е. Слаб со здравје, ставен во една положба и улога, со инсистирање на неговиот татко, на широко и темелно образование, што и го стекнува. И цел живот се одликува практично со внимателност во завземањето ставови, кои што обично ги завзема после една добра анализа на состојбите, во една целосна преданост, така да се каже, на македонското дело. Идеалот на младиот Кирил Прличев станал подвигот на Прометеј. Бујноста на Кирил Прличев и неговиот младешки идеализам се споиле во една единствена желба: да почне самопожртвувана борба за слобода на својот народ. Тој не сакал да чека и кога дознал дека во Бугарија се подготвува нешто, веднаш се нашол таму. А во Бугарија се случувало следното. Жестокото задушување во 1894 година на арменското востание го актуелизирало пред европските држави така нареченото арменско прашање. Тогаш Трајко Китанчев и неговите истомисленици, поттикнати од случувањата, излегле со иницијатива за свикување општ македонски собир во Бугарија со цел да се обмислат насоки и средства за спроведување на точката 23 од Берлинскиот договор, а со други зборови, постигнување автономија за Македонија. Трајко Китанчев сметал дека најнапред треба да се надминат софиските кавги и да се обедини македонската емиграција. Поради тоа, по негова иницијатива, на свиканиот во 1895 година Македонски собир бил формиран Македонскиот комитет, кој повеќе е познат како ВМОК. Македонскиот комитет одлучил преку четничките акции да предизвика востание во Македонија и на тој начин да го постави пред големите сили прашањето за неопходноста од спроведување на реформите во Европска Турција во духот на точките 23 и 62 од Берлинскиот договор. Целата акција била повторно по иницијатива и под раководство на Трајко Китанчев. Во 1895 година Кирил Прличев се приклучил кон така наречената Серска дружина на чело со Стоју Војвода, дедо Стоју Костов од Скрижово. Во дружината од 200 души бил и Јане Сандански. Четата на дедо Стоју незабележително стигнала до големото помачко село Доспат. Спротивно на инструкциите на Македонскиот комитет, селото било нападнато, опожарено и 40 негови жители биле убиени, а богатите ограбени. Дедо Стоју со 16 души продолжил кон Серско, за да киднапира богат турски чифликчија, а другите се вратиле во Бугарија. По толку засрамувачката акција, Кирил Прличев доживеал едно од најголемите разочарувања во неговиот живот. Неговиот младешки идеализам се судрил со реалноста. Тој се радувал дека неговите другари не успеале да дојдат во Бугарија. Самиот Трајко Китанчев тешко го поднесол неуспехот на четничката акција и во август 1895 година подлегнал на последиците на инфаркт. Треба да се одбележи дека уште за време на подготовката на четата, Кирил Прличев обрнал внимание на разликите во менталитетот на професионалните четници и на интелигентните четници кои се приклучиле кон четата. Според Кирил Прличев, професионалните четници не го криеле нивниот идеал: или ќе се збогатат, или ќе загинат, додека пак интелигентните четници сакале да ги посветат нивните животи на светото дело, ослободување на Македонија. Кога тој се приклучи кон четничката акција и тогаш разбира дека има војводи за кои што не тоа светло народно дело е основната идеја, а основната им идеја е преживување. Фактички, со плячкање они живувале. Судството, реалноста не го лишава од идеали, но сепак тој сега тргнува во барање на својот идеал, да најде некого на кого тој би можел да помага во реализирање на идеја за ослободување на Македонија. Истото мислење подоцна го изразил Панчо Михајлов во своето писмо до Ангел Узунов. Со вашиот такт вие сте успеале да ги ограничите влијанијата на некои наши другари кои во комитските работи гледаат занает, а не творештво и идеја. Ако е слатко да се загине за една идеја, каква што е нашата, не помалку е слатко да се живее за неа, посветувајќи ѝ време, сили и најголем дел од своето срце. Вие сте во фалангата на овие луѓе кои беа дале сѐ за победа на проповеданата идеја. Имено, Кирил Прличев сакал да припаѓа, според зборовите на Панчо Михајлов, кон фалангата на такви луѓе кои би дале сѐ за победа на проповеданата идеја. По неговата четничка авантура, Кирил Прличев дошол до убедување од неопходноста за претходна подготовка на револуција во Македонија и за разбирање на големото значење на самостојноста на македонското движење. Во 1895 Кирил Прличев добил известување од Бугарската екзархија дека неговото барање за учителско место е одобрено. Тој бил назначен за учител во Воден. По пат за Воден, тој се задржал во Солун. Таму Кирил Прличев, според сопствените зборови, поминал обредно крштевање во револуција од најголемите нејзини свештенослужители, Дамјан Груев и Гоце Делчев. Дамјан Груев му дал инструкции на Кирил Прличев и тој тргнал за Воден, со цел да ја прошири таму организацијата и да ја зајакне. Кирил Прличев најсовесно ја исполнил својата задача. Имал голем придонес во засилувањето на организацијата во Воден и Воденско. Во 1896 на Солунскиот конгрес Кирил Прличев бил претставник на Воденскиот револуционерен реон. Во Воден, Кирил Прличев одбележал еден интересен факт, дека организацијата ги обединувала и екзархистите и патриаршистите, бидејќи тие имале единствена задача: борба против Османлиската империја. Во 1898, за време на школскиот распуст, кој Кирил Прличев го поминувал во Охрид, тој бил уапсен. Причина за тоа било убиството на Димитар Грданов, поради тоа што отворил српско училиште во својот дом. За да решат кому ќе му падне извршувањето на атентатот врз Димитар Грданов, Кирил Прличев, Методиј Патчев и Христо Узунов влечеле жрепка. Жрепката му паднала на Методиј Патчев. Тој, помогнат од Кирил Прличев и од Христо Узунов, го извршил атентатот на 5 август 1898. По 9 месеци затвор, со судско решение, Кирил Прличев и Христо Узунов биле ослободени. Но и двајцата од официјалните власти на Османлиската империја веќе се сметале за несигурни. Во 1901 година, Кирил Прличев без никакво објаснување бил отпуштен од екзархијата. Организацијата му помогнала да најде учителска должност во Прилеп, но османлиските власти, земајќи ја предвид веројатно неговата претходна дејност, не му ја потврдиле дипломата. Така, Кирил Прличев бил принуден да замине за Софија. Како и повеќето екзархисти од генерацијата на Кирил Прличев, и тој имал двојна самосвест. Од една страна, тој бил воспитуван и се чувствувал како бугарин според националната самоопределба, а од друга страна, како македонски патриот. За него Македонија била татковина за која тој би го жртвувал и сопствениот живот без колебање. Кирил Прличев излегува од сите они изворишта дека неговиот Охрид и неговата, така да се каже, неговото семејство припаѓа на еден особен или посебен народ, кој што не е ист со другите народи, со бугарскиот, со српскиот и слично. Меѓутоа, од становиште на оваа теза што ја започнав во врска со него, сакам да илустрирам дека тој секогаш истакнува во своите написи, особено во неговите спомени 36 години во ВМРО, дека секогаш се чувствувал како гостин во Бугарија. Никогаш не се чувствувал како дома. Постојано неговата носталгија била поврзана со Македонија. Сите мисли на Кирил Прличев биле поврзани со Македонија и тој ја доживувал Бугарија како туѓина. Тој само барал начин да замине за Македонија, но слабото здравје не му дозволувало да замине како четник, а други начини не постоеле. Желбата да ѝ биде од полза на својата татковина, Кирил Прличев ја реализирал преку соработката со задграничните претставници на организацијата, Христо Татарчев и Христо Матов, кои дошле во Софија во ноември 1902 година. Татарчев и Матов го задолжиле Кирил Прличев да ја води кореспонденцијата со задграничното претставништво и како сметководител да се занимава со мис Стоунските пари. Така ги нарекувале парите добиени за откуп на мис Стоун. И в спомените си Кирил Пърличев пише, че при една ревизия, която си е направил, са му липсвали няколко мис Стоунки и той изпаднал в ужас, защото да ти липсват златни монети в организацията, това е равносилно на смърт. Там никой не може да си позволи и една златна монета да не може да каже. Докато не ги е намерил, не е спал цяла нощ, докато не е намерил на кой ги е дал. В смисъл, той не ги е загубил, но ги е дал и му е трябвало разписка за това. Така че той още действително от самото начало е в основата на всички по-сериозни акции, създадени от организацията. Христо Матов не можел да не ги отцени квалитетите на Кирил Прличев како чесен, отворен, директен, прецизен човек, вистински патриот, бескрајно отдаден на македонската кауза. Односите меѓу Христо Матов и Кирил Прличев прераснале во пријателство. По донесувањето на одлуката на Конгресот на организацијата во јануари 1903 да се дигне востание, Кирил Прличев се вклучил во подготвителни акции. Тој лично помогнал во заминувањето, на пример, на Славчо Ковачев, Христо Чернопеев и други. Самиот Кирил Прличев влегол во одделението за Воденско под раководство на капидан Тренев. Кирил Прличев со својата чета тргнал кон крајот на август 1903 година, заедно со четири други чети. Четата на Христо Чернопеев, која тргнала за Струмичко, четата на Пешо Самарџиев за Тиквешко, четата на Никола Жеков за Радовишко, четата на Делче Коцев за Кочанско, а заедно петте чети броеле 250 души. Тие пет чети, кои не стигнале на своите позиции, имале четири најкрвави битки во Кочанско. На 5 септември четите се судриле со осум заптии, турски стражари, и отепале шест од нив. Следниот ден почнала битка над Новосело против аскер од 6000 војници. Битката траела 12 часа. Меѓу четниците немало жртви, а кај аскерот 120 војници. На 7 септември, 26 четници, заблудени при повлекувањето на четите, воделе битка против аскер од 5000 војници на врвот Султантепе. И овој пат битката траела 12 часа. Последната битка се случила на 20 септември на врвот Китка. Во судирот со аскерот од 4000 војници загинале 40 четници и 65 војници аскер. Потоа четите се повлекле. Во периодот од 1904 до 1905 Кирил Прличев му помагал на Христо Матов. Во меѓувреме, заради немање работно место, претрпел многу лишувања. Во јануари 1905 канцеларијата на задграничното претставништво на организацијата се затворила. Матов и Татарчев се повлекле. Кирил Прличев одлучил да почне во Бугарија со учителска дејност. Во периодот од 1905 до 1907 година учителствувал во Цариброд. И в тези трудни години, много трудни години след Илинденското въстание, Кирил Пърличев е от групата, която успява да съхрани своя дух, революционен дух и да възстановява организацията, като заедно с Сандански, който малко по-късно, 1908 година, 1907 и 8-ма, се отцепва, създава собствено крило, така наречената левица, но в периода 1903 – 1907 той с Гьорче Петров, с Сандански и с останалите ръководители на организацията търсят решение как по-добре да се организира ВМРО, за да може да бъде ефективна, а и населението да не страда, тъй като те се убеждават от Илинденското въстание, че потърпевши от цялата тази революционна дейност най-вече е населението в Македония. Летото 1908 го затекнало Кирил Прличев во Франција. Тој студирал во Гренобл. Го знаел францускиот јазик извонредно и преведувал од француски. Кога дошла веста за младотурската револуција, Кирил Прличев се вратил во Македонија. Побарал од Екзархијата учителско место и бргу бил назначен за наставник во Солунската бугарска машка гимназија. По младотурската револуција учествувал во формирањето на Сојузот на бугарските конституциони уставни клубови во септември 1908 година. Станал секретар на Сојузот на бугарските конституциони уставни клубови кои се залагале за фактичка автономија на Македонија. Истовремено, заедно со Георги Баждаров, со Наумов, со Разбојников и Симеонов, почнал да го издава списанието Искра. Потоа истата група го издавала и весникот Бугарин. В България се създават възможност за легално движение на македонските емигранти. Те се опитват да създадат същата политически, те създават, впрочем, не се опитват, две основни политически платформи и в Македония. Това е българските конституционни клубове, където моя дедо участва като секретар, и Народно-федеративната партия, която се доминира от групата на Серчани, на Яне Сандански. Отново има едно разцепление в идеите и намеренията на революционерите. Те са в две различни посоки, въпреки че и двете посоки имат едно намерение – свободата и независимостта на Македония. Пътищата. За време на Балканските војни Кирил Прличев, предупреден од бугарскиот началник на Солунската железница дека го бараат органите на грчката власт, го напуштил Солун и повторно се нашол во емиграција, овој пат во Стара Загора. Матов ургирал за преместување на Кирил Прличев од Стара Загора во Софија и во септември 1915 Прличев се преместил во Софија. Кога Бугарија ја зазела страната на централните сили во Првата светска војна во 1915 почнала мобилизација. Кирил Прличев бил запишан во Четвртиот македонски полк во дружината на Јордан Колчаков. Кирил Прличев забележал разочарување во душата на населението на Македонија по воведувањето на бугарската судска и воено-административна власт на македонска територија. Како објективни причини за незадоволството на населението, Кирил Прличев ги истакнал следниве. Прво, истоштувачка глад. Второ, жестокости спрема албанците и така наречените гркомани и србомани. И трето, нарушување на законите и престапи од страна на одделни граѓански и воени претставници на власта. Приврзаноста на Кирил Прличев кон својата земја и неговата чесност не му дозволувале да премолчува. Тој напишал неколку статии предупредувајќи за можни последици на такво однесување на бугарските власти. Кирил Прличев мислел, иако знаел за цензурата, да ги објави во весникот Родина, чиј редактор бил Баждаров. Матов, кој бил на чело на Културно-националното биро во Скопје, не дозволил тие статии да бидат публикувани. Во своите спомени, Кирил Прличев, зборувајќи за овој факт, сепак не сакал читателите да добијат лош впечаток за Христо Матов. И затоа забележал дека според него Христо Матов сигурно ги презел неопходните мерки по фактите наведени во статиите. Тоа е показател дека Кирил Прличев исто така бил многу деликатен човек. Во 1915 година Прличев бил отпуштен од полкот и останал во Софија. По совет на Христо Матов, Прличев во 1917-тата ја издал книгата „Српскиот режим и револуционерната борба во Македонија“. Исто така, тој напишал по една мала брошура за секој град во Поморавието: Ниш, Пирот, Лесковац и други. Много по-сложно вече и така по-различни от тълкуванията на българските историци става периода след 1918 година, след Първата световна война, когато България е загубила всички шансове политически за присъединяването на Македония. Войводите разбират, че този исторически период безвъзвратно е отминал и търсят ново политическо решение. Тогава те стигат до убеждението, че трябва да се работи за единна, независима Македония в нейните етнографски граници. От тук нататък, бих казал, започва сериозната трагедия за Македония, тъй като и за ВМРО. По востановувањето на Централниот комитет на ВМРО во 1919-тата, Тодор Александров и Александар Протоѓеров им предале на Кирил Прличев и на Баждаров дел од функциите на задграничното претставништво. Така започнал најважниот период во смисла на служење на македонската кауза во животот на Кирил Прличев. Тој станал доверливо лице, десна рака на Тодор Александров. Треба да се потцрта дека Кирил Прличев не служел на личност, туку само на делото. Во овој случај било совпаѓање, организацијата за Тодор Александров била сѐ. И Тодор Александров е бескрајно чесен, отворен, значи има особини кои што најмногу одговарат на идеалниот образ на херојот создаден од Кирил Прличев. Тој го нашол својот херој и готов да му помага во сѐ, без разлика која позиција и да зафаќа, да му помага на Тодор Александров во неговата револуционерна борба, само за тоа што тој одговара на идеалниот лик на неговиот херој. Во периодот од 1919-тата до 1924-тата не било можно разграничување на организацијата и на Тодор Александров. Односот кон Александров на неговите истомисленици го изразил Ангел Узунов. Како и секој човек, и тој имаше свои грешки, но неговата безгранична љубов и посветеност кон делото, неговата чесност, несебичност, самооткажувањето, чистиот патриотизам, доследноста ги бришеа сите грешки што ги беше направил. Кирил Прличев се нашол меѓу сличните на него, во фалангата на таквите луѓе кои би дале сѐ за победа на проповеданата идеја. Формално, Кирил Прличев бил касиер, домаќин на ВМРО, а фактички десна рака на Тодор Александров. Кирил Прличев ги исполнувал најделикатните задачи на Александров, бидејќи последниов бил сигурен во дискретноста на Прличев. На пример, Кирил Прличев бил упатен во сѐ што се однесувало на преговорите на Тодор Александров со претставниците на Советскиот сојуз. Тој ги пречекал и испратил советскиот разузнавач Шпак со псевдоним Андреев, кој дошол од Виена заради преговори со Тодор Александров во декември 1924-та. Кирил Прличев извршувал и различни задачи, од препраќање писма до комуникации со странски амбасади и странски новинари. Во периодот на соработката со Тодор Александров, Кирил Прличев ја пројавил својата важна особина: знаење да ги ограничи своите сопствени амбиции во име на интересот на делото и да го прави перфектно тоа што е потребно за делото, а не за сопствената кариера. Имено затоа била јасно изразена антипатијата на Кирил Прличев кон Иван Михајлов. Што се однесувало до конфликтите меѓу Протогеров и Александров, со кои Прличев бил запознат, тој сметал дека двајцата членови на Централниот комитет се расправаат за ситници. Тъй като македонската организация под ръководството на Тодор Александров и Протогеров е много мощна, тя разполага с оръжие, за разлика дори от Българската армия, на която е отнето по споразумения международни. Тя разполага с огромни средства, тъй като те се набират най-вече от Пиринска Македония с така наречения патриотичен заем. Тя разполага с много добре организирани легални и нелегални организации, но тя има огромен проблем. Значи, бих могъл да кажа, че проблем номер едно в този момент е изтласкването на ВМРО от границите на Вардарска и Егейска Македония и концентрирането на организацията в Пиринска Македония, която доказано създава държава в държавата. Во 1923 Кирил Прличев бил уапсен кога владата на Бугарија презела демонстративни апсења на членови на ВМРО за да ја смири Југославија. Во истата 1923 Кирил Прличев станал еден од основачите на Македонскиот научен институт. Во 1923 година биле забележани и активности на Кирил Прличев како член на големата масонска ложа Светлина, создадена во 1917 година. Именно под покровителството на Парличев, Баждаров и по-старите дейци, включително и Протогеров, се издига кандидатурата на Иван Михайлов като член на Централния комитет. И това е една грешка, която старите дейци допускат, тъй като в негови очи те са виждали един много енергичен човек. По убиството на Тодор Александров на конгресот во Србиново во 1925 година, за членови на задграничното претставништво биле избрани Кирил Прличев, Георги Баждаров и Наум Томалевски, а за резервни претставници Тома Карајовов, Јован Бадев и Ангел Узунов. Сите заедно со членовите на Централниот комитет на ВМРО, Иван Михајлов, Георги Поп Христов, Александар Протогеров и резервните членови на Централниот комитет, Петар Шанданов, Јордан Ѓурков и Никола Василев, го образувале Висшиот совет на ВМРО. Од активностите во периодот од 1925 до 1928 се издвојуваат напорите на Кирил Прличев да ги задржи македонските младинци во странство во сферата на влијанието на ВМРО. Пролетта 1925 година Кирил Прличев заминал за Виена, за да донесе заклучок за можна соработка со младинците во странство. Кирил Прличев констатирал кај младите во странство задлабочување во социјални струења и филозофски системи, во сомнежи и одрекувања, што според него ги оддалечувало од основното, од борбата за измачената Македонија. Тој се обидел да ги разбере причините за таквата состојба кај македонските студенти во странство. Со многу такт и аргументи успеал да приврзе голем број од младите кон целите на ВМРО и соработката со неа. Во изнесениот заклучок пред раководството на ВМРО бил одмерен и тоа дало можност да се продолжи со соработката меѓу ВМРО и младите во странство. Пројавените од Кирил Прличев толерантност и трпеливост во ВМРО не биле правило, туку исклучок. Тие дале свој резултат. Бил создаден Сојузот на македонските студентски друштва во странство, кој покренал повеќе акции пред Друштвото на народите и пред европските влади да обрнат внимание на Македонија и на македонското прашање. Но таквите личности кои имале своја позиција, авторитет во македонското движење, стекнат со годините на сеоддадена работа, не му биле потребни на Иван Михајлов. Тоа фактички била основата на судирот во ВМРО меѓу таканаречените млади и стари, меѓу михајловистите и протогеровистите. Кирил Прличев фактички прв отворено го изразил своето несогласување со Иван Михајлов. Тоа било поврзано со статијата на Иван Михајлов, објавена во весникот Македонска трибуна, кој излегувал во Америка. Во своето писмо до Иван Михајлов од 4 јули 1927 година, Кирил Прличев не само што го искажал несогласувањето со самиот чин на објавување во весник на изјава од член на илегален Централен комитет, но и ги критикувал изнесените ставови. Познавајќи го карактерот на Иван Михајлов, апсолутно е очигледно дека тој никогаш не му го простил на Кирил Прличев таквото спротивставување. После смртта на Тодор Александров, веќе Ванчо Михајлов не го задоволувал идеалот и затоа Кирил Перличев се наоѓа на спротивната страна, но во судирите тој е поштеден заради татко му, заради името на татко му од Ванчо Михајлов, но треба да се тргне од револуционерната борба. Мога да кажа, че доста ползотворен периода между 18-та и 28-ма година, тъй като това е един период, в който ВМРО изгражда изключително мощна база в Пиринска Македония. На почетокот на 1928 година започнале преговори за свикување нов општ конгрес на ВМРО, бидејќи мандатот на Централниот комитет и на задграничното претставништво истекувал во февруари 1928. Во март истата година се одржале ред тајни средби на членовите на Централниот комитет, на задграничното претставништво и на нивните резервни членови. Иван Михајлов настапил со два предлога. Првиот, да се намали бројот на делегатите на идниот конгрес. Вториот предлог се однесувал на укинувањето на таквата институција на ВМРО како задгранично претставништво. Тоа довело до отворено спротивставување на членовите на задграничното претставништво со Иван Михајлов. Преговорите биле прекинати, а свикувањето на конгресот одложено. Членовите на задграничното претставништво, меѓу кои бил и Кирил Прличев, и други противници на Иван Михајлов, се обидувале да го привлечат Иван Михајлов кон преземање одговорност за низа пресуди издадени од него без знаење на членовите на Централниот комитет, како и за претворањето на ВМРО во орудие на бугарските власти, а особено на Иван Врков и на Андреј Љапчев. Иван Михајлов, од своја страна, своите противници ги означил како протогеровисти, тоест како приврзаници на Александар Протогеров, кого го обвинил за убиство на Тодор Александров. Составени биле помирувачки комисии за да се постигне компромис меѓу таканаречените михајловисти и таканаречените протогеровисти. Страната на михајловистите ја застапувале Иван Михајлов, Јордан Ѓурков и Јордан Бадев. Страната на протогеровистите пак, Александар Протогеров и Георги Попхристов, како членови на Централниот комитет на ВМРО, а исто така и Наум Томалевски, Георги Баждаров и Кирил Прличев, како членови на задграничното претставништво, и Петар Шанданов и Ангел Узунов, како резервни членови на задграничното претставништво. Во тој период, на 7 јули 1928 година, бил убиен Александар Протогеров. Иван Михайлов го извършва това с намерение единствено да спаси себе си, като ръководител. Той деня преди убийството открадва парите и оръжията на организацията, защото той се подготвя за убийството, докато другите не го допускат, че това е възможно. След като открадва парите и оръжието на организацията, той става пълновластен господар, защото без материални средства и оръжие трудно се води борба срещу когото и да било. И със силата на откраднатите пари и оръжие, той успява да се наложи в тази междуособица между двете крила, но той не побеждава другото крило, а унищожава ВМРО. До края на живота си той единствено търси личното си оцеляване. Веднаш по убиството на Протогеров, неговото место во Централниот комитет го зазел Петар Шанданов. Петар Шанданов и Георги Попхристов застанале на чело на опозициските сили на Иван Михајлов. На тајното советување во Софија на 20 јули 1928, Мишо Шкатров, Георги Попхристов, Петар Шанданов, како и членови на задграничното претставништво, Георги Баждаров, Наум Томалевски и Кирил Прличев, решиле да се обидат да ја преземат базата на Иван Михајлов во Пиринска Македонија. Но и двата обида, на 25 јули и на 20 август 1928 година, останале неуспешни. Тогаш протогеровистите ја смениле тактиката, се насочиле кон пропаганда. Но Иван Михајлов никогаш не се двоумел во применувањето сила. Така, соработниците на Кирил Прличев, Георги Баждаров, Наум Томалевски и други биле ликвидирани. Покрвавите години за македонското движење, периодот од 1928 до 1931 година, Кирил Прличев и Поп Христов на 17 февруари 1931 биле принудени да потпишат декларација дека се повлекуваат од борбата и од секоја револуционерна дејност. Пърличев е готов да напусне организацията много преди да отвлекат жена му, както и жената на другия член на, както и другия член, не жената, а другия член на Централния комитет, Георги Попхристов, те ги отвличат и се обаждат вкъщи. Леля ми ми го разказвала това и тя е дигнала телефона и на нея ѝ казват: „Сега ти ще отидеш там, където отиде баща ти.“ Тоест, искали са да кажат: „Баща ти е убит и ще убиеме и тебе.“ Леля ми е била дете. Значи, те до там са достигнали, групата на Иван Михайлов, че те са заплашвали дори едно дете, каквото е била леля ми, отвлекли са баба ми и са поставили пред дедо ми условие да напусне организацията, за да не бъде убита жена му и другия член на Централния комитет. Като са му написали предварително какво трябва той да каже, за да бъдат освободени задържаните. Но дедо ми е казал, че нищо на света не може да го накара да ги каже тези неща, каквото и да му коства, дори и смъртта на най-близките хора. Той не се е съгласил безусловно да капитулира. Така бил ставен крај на 36-годишната работа на Кирил Прличев за македонската револуционерна организација. Во 1933 година Кирил Прличев ги подготвил за публикување своите спомени. Но за време на неговиот живот тие не можеле да бидат издадени, бидејќи ги содржале негативните карактеристики за Иван Михајлов, на пример како плашливец, и критиките на политиката на бугарските власти во однос на македонското прашање. Спомените на Кирил Прличев се објавени дури во 1999-тата од неговиот внук, кој го носи неговото име, Кирил. 36 години во ВМРО, Софија, 1999-тата. По неговото повлекување од револуционерната дејност, Кирил Прличев од 1935 година ја извршувал должноста директор на Институтот за слепи во Бугарија. За време на Втората светска војна, па се до крајот на неговиот живот во 1944-та, раководел со Охридскиот музеј. Тој помогнал во организирањето на археолошките ископувања под раководство на професор Димче Коцо, за време на кој во 1943-та биле откриени темелите на Климентовата црква и гробницата на Свети Климент Охридски. И не стигна да види дека во 44-та година во август се создаде посебна македонска држава, тоа е Автономска Македонија, за која по сите елементи од неговата биографија, од неговите емоции врзани за Македонија и неговото чувство на татковина, претпоставувам дека ќе беше во оние Македонци од емиграцијата во Бугарија, кои што останаа скоро и цел живот го истрошија во емиграцијата во Бугарија, со ставени во многу премрежја меѓу бугарските власти и македонското дело, сепак сметам дека Кирил Прличев веројатно ќе беше приврзеник на новата македонска држава, ќе го препознаеше изворниот дух на Гоцевата ВМРО, на почетните цели, идеали на таа стара ВМРО, на која што и тој припаѓаше уште, речиси, од неговите почетоци и учествуваше во сите премрежја на старата, но и на поновите варијанти на внатрешната македонска револуционерна организација. Моштите на Кирил Прличев се наоѓаат во дворот на црковниот комплекс Света Богородица Перивлепта во Охрид, на истото место со оние на неговиот татко, Григор Прличев. И тоа е символично. Животот на таткото и животот на синот се примери за беззаветно, пожртвувано, безрезервно служење на Македонија. Само со таа разлика што во секој од нив имало трага од противречностите на епохите во кои тие живееле.